Добра вечер. И добро ми дојдовте на овој свечен ден, празник сведен голем. Вечерва, невести и моми руби свечени носи ке извадат од касели. Ке облечат гајтан фустан. Ке наврат златни белегзи и бисеробетки. А бре, дворот да заличи. Ама и сокакот. Песна ке запеат, срце да подрипне. И оро ке заиграат, а спроти нив беќари мустак пред нивна убавина ке сучат. Пискул ке заиграат, да заигра пискулот, та и песна и оро да се роди. Оро празник да дочека, градска приказна да раскаже. А вечерва гости охриѓани ке пречекаме. Со кумпании и кумови. Оти во Охрид на богојавление се отвара небото. И на будните им се исполнуваат желбите, а водите престануваат да течат за да ги излекуваат болните пак. Наутрина компаниите се собираат по улиците и ставаат кум кого го викаат Свети Јоване. Заедно со кумот одат во црква попот да им го освети крстот. Крстот пак треба да е врзан со толку гранчи на босилек, колку што има куќи во компанијата. А потоа кумот оди од куќа на куќа и благослови. Каде што поминал чесен крст, чести берикет да се роди. Капка вода кај што ке капни, злато и сребро да капит. Ама таму, кај што ке зашумоли благословот, ке се роди и песната. Кај што ке се роди песната, таму и орото ке се разлеи.
Авата на Беломорието вечерва ќе ни ја донесат воденки и мегленки. И овде ќе ни замириса на маслинка и рузмарин. Ќе заиграат моми лични и прилежни, со става танка и висока, око плаво како поток жуборен, а усте црвено како Катмер Трендафил. Теку лепи нигде нема. Ке заиграат и ке запеат, а ке кинисаат со чекор лесен и кроток. Та ке застанат да се препулат, чие фустан дам кајлија. Тако е момче на орото е Помераклија.
Добре, и гости од Крушево ќе пречекаме. Бели и црвени ќе ни дојдат со дарови, со песна и оро. А влаинки, онака танки, бели и високи, онака црвени на црвени, со долги долами, со кадифени елеци, ќе заиграат лесно и полека, закитени со градска убавина, ќе ги видиме во еден нежен чекор, а беќарите по нивната убавина ќе амкаат, ама и љубовна приказна, низ песна ќе ни раскажат.
порти отворивме да наполниме дворови со гости визитари. А таму, во едни малена визита ќе ве пречекаат со сладко шербетлија, со локумораслија и со солена леблебија. Ке ве седнат покрај астали полни мезалаци и разни се и таралаци. А домакини ракија ке ви наточат. Ракија што се крие од тамиџани таму некаде зад бочва. Ракија со приказка домакинска, ама послужена со по некој ишарет. Намигнат така намузо домашен, ништо да не сети. Ама домакинки вредни, ракави за сукале, мазници и зелници и сукале, крцка кора милина в уста топи, а после, како што е ред во генимале, сарма и пастрма, долма суđук, тавче гравче и јанија. А потоа се знае, вино домакини ке ви наточат, вино од бочви столетни. Вино прецедено од домашни лозници каде сончевината мелем за душа стокмила. Ама пак во генимале се знае редот. Без шекерпаре и алва татлија за дома не се трга. А кафе сиктер, таму некаде пред зора. Е така, ама таму негде на сокакот пак чалгијата мерак скорива. Ке разигра и коприна и срма. Та на калдрма ке тропне и чевел и налан. Шамивчето кога ке се разигра високо. И кога пулејките на него ке скрскаат на пискулот, ишарет ке му даде, а тој пак завал од 5 подолу да не ке ги разигра беќарите. Да поведат оро мераклиско, таму среде генимале оро бекриско. Та да разиграат оро од срце препишано како аманет, како приказна градска, запамтена од памтивек. Генимале.
Dragi gosti, ние гости пречекавме, гости испративме.
И заедно ја испраќаме 2018 година сите ние овде на сцена, меѓутоа заедно со уште едно големо срце, кое сиве овие години, децении наназад пулсира заедно со орото и песната на Илинден. Растеа заедно, се љубеа безрезервно, си дава еден на друг, се што има, само љубов голема. Со чест и задоволство дозволете ми да го најавам председателот на КУД Илинден, господинот Антонио Димитровски. По нас. Браво, не бевте добри, бевте одлични. Нели? А па се не. Ова е тоа големо срце кое пулсира со Илинден. Децении, да го поздравиме. Сам никој ништо не може да направи. Вистина, 41 година, како го водам Илинден, е големи години се. Меѓутоа, во една прилика пред 30 години, 40, како иди не ми замервајте, ги прогласуваат за најумни луѓе во човештвото двајца, Ајнштајн и Ленин. И новинари му велат, едната новинарка, се не ги кажам сите, имаше многу пикантери, ама една му вели, господин Ајнштајн, дали има поумен од вас во човештвото во минатите години, не се двоуми воопшто, му вели, да има. И овие сите сега го прогласија за најумен, се вели да има. Кој? Јас и уште еден друг. Јас и сите илинденци. Илјадници на број. Само раководниот тим, барем последните 20 на години, ни е околу 20 луѓе. Значи, стручниот тим, менеджментот и така натаму. Така да не останам до неразјаснет, јас имам најмалку удел во овај вечерашен спектакл. Веќе кој иди по мене, оти ништо не сме направиле, ние ако не оставиме нешто зад нас. Тој тим, кој што многу помлад од мене, и овој цел концерт, овие сите што се зад мене, му сум многу благодарен, да не ги именувам сите, меѓутоа сепак нешто морам да извлечам. Чалгијата беше прекрасна, маестро Чапче. Овде сте претежен дел од првиот концерт, каде што излегоа сите 12 групи колку ги има во КУД Илинден. Имаме еден раководен тим од 10-тина, кој што начело е Александар Стефановски, уметничкиот раководител. И секако менеджментот и комплетната организација беше под раководна палка на Борче Димитровски, кој официјално е подпредседател. И денес настапи, игра тука. Меѓутоа, водителката, нашата, која што не многу години, ама со многу разбирање и љубов. И ова, сето што го кажа за Битола и Илинден, побудува лично кај мене, веројатно, овде од цела Битола и пошироко се. И од Генимале, ова е една прошетка низ Македонија и сигурно текстот е на Силвана, докторка иначе, овде не си наша, меѓутоа толку убава композиција на зборовите, што му конкурираш во убавата игра на сите овие што игра и убавата свирка. Хвала. Благодарам.
Ви благодарам на сите што сте овде, меѓутоа, морам секако да издвојам неговото првосвештенство, владиката Петар, кој што одвои време и начин и тука меѓу нас да биди. Исто така, градоначалникот на општина Новаци, со кого имаме прекрасна соработка од неговото доаѓање, господинот Љубе, до денес. Да не ги именувам нашите гости од Скопје и другите места од Македонија и членовите на управниот одбор на Сојузот на фолклорни ансамбли на Македонија. Малку да се пофалиме и ние илинденци. Еве неколку години веќе го имаме то раководство, односно мене ми е втор мандат што сум председател на СОФАМ, а тоа е голема работа. Исто така и во светската организација ЦИО, федерација која што мислам некаде не најбројна од споредните асоциации како бројка и е многу значајна и е официјален партнер на сите светски организации во светот, така да и тоа му дава значење. Меѓутоа, најголемото значење на Илинден е ова на сцената што окажуваме. Она кое што во првиот дел од концертот и сега излегоа над 400 играорци, кои што сите беа во посебни улоги и позиции. И уште еднаш се заблагодарувам на сите што се овде зад мене. Овде се сите учители на оние од првиот концерт дечината кои што беа по групи. Благодарам на сите кои што се тука присутни и оние што не се присутни. А вие, драга публико, ако со песна ја дочекавме вечерта, повелете, со оро да ја дочекаме и зората. Можете да ни се приклучите на ова оро.